Почитувани гледачи, добар ден и ви благодарам што сте со програмата на Слободна ТВ. Јас сум Мирослава Симоновска и со мене денеска во студиото е професорката по безбедност Фросина Ременски. Господјата Ременски реши денеска за прв пат откако постои законот за укажувачи да изврши заштитено јавно пријавување во врска со кривична пријава која што ја поднала до обвинителството, а за истиот случај ја известила и Агенцијата за национална безбедност. Господјо Ременски, ви благодарам што сте денеска со нас. Јас ви благодарам на можноста, на Слободна ТВ да денеска да го извршам ова заштитено јавно пријавување за прашање од висок јавен интерес за Република Северна Македонија, секако за човековите слободи и права на граѓаните и заштита на институциите. Работите кои што се содржани во оваа кривична пријава не се дел ниту од предметите таргет тврдина, ниту од трезор, туку станува збор за нов, досега непознат случај во јавноста, за кој што денеска јавноста ќе слушне директно од вас, од пријавителот. Темите кои што ќе се отворат се дали во Македонија се прислушкува, кој прислушкува и дали реформата во управата за безбедност и контраразузнавање сосема ги отфрли сомнежите дек за незаконско следење на комуникациите, а со тоа и со кршење на човековите права и слободи. Овие теми што ги отвараме денеска, верувам дека побудуваат и ќе побудат голем и сериозен интерес, токму и намерата за јавно заштитено пријавување е да се сврти вниманието на јавноста пред се на институциите за прашања од висок јавен интерес, како што кажав предходно, но и представува еден вид на тест на законот за заштита на укажувачите. И јас верувам дека и вие како водителка и сите останати има трема да говорат за оваа проблематика, иако јас изминативе неколку години во неколку наврати ја отварам темата, но не до крај, бидејќи во принцип сум легалиста, во принцип сум човек кој што ги почитува институциите на државата и бев подготвена и спремна сите мои сознанија до кои што сум дошла да ги споделам со истите, за да во нивна надлежност продолжи тоа што јас сум го добила како сознание. За жал, и покрај сите форми на заштитено внатрешно и надворешно пријавување до надлежните институции, а тоа се Агенцијата за национална безбедност и Републичкото јавно обвинителство, отсутствува било каков одговор по однос на наводите во пријавата, доказниот материјал во пријавата, а се случуваат многу други работи кои што излегуваат од концептот на заштита од трпење на штетни действија и последици кон од страна на лицето кое што пријавува. Духот на законот за укажувачи беше токму заштита на лицата кои што укажуваат за сериозни кривични дела, а представуваат и своевиден представуваше и своевиден подтик на граѓаните да се охрабрат во она нели заедничка борба против организираниот криминал и корупција во рамките на своите организации надвор да пријавуваат и да соработуваат со институциите за заштита. За секако надлежно постапување за тие прашања кои што се предмет на тие пријави. Овдека не станува збор за едноставна пријава, овдека не станува збор за кривично дело кое што тангира еден човек или лично мене. Јас сакам да истакнам овдека за гледачите дека овој проблем е проблем на сите, не е проблем на Фросина Ременски која што денеска говори за него, туку е проблем за институциите, проблем за државата, проблем за владењето на правото, проблем за демократијата, проблем за приватноста и заштитата на човековите слободи и права на граѓаните и секако проблем на институциите кои што се задолжени да сузбиваат секакви действија кои што можат да ги загрозат процесите кои што се одвиваат во рамки на државата или да влијат на такви процеси. Кога
Зборувавте на почетокот за природата на пријавата. Јас сакам да кажам дека во пријавата се опфатени едни сериозни имиња на пријавени лица, дел познати, дел воопшто непознати за јавноста. И токму заради природата на дејствијата што ги извршиле, се остава простор за сомнеш дека тие се уште преку своите неоткриени позиции вршат продолжено незаконско следење на комуникации на граѓаните, на институции, на вработени во институции. Не би ги таргетирала сите, бидејќи секој може да биде или бил таргет на една ваква операција. Меѓутоа, станува збор и за дело против државата, бидејќи во еден дел од описот на наводите и доказите кон пријавата се укажува на едно основано сомневање за кривично дело шпионажа, што се вбројува во делата против државата. Паралелно на овие незаконски дејствија се одвивале останатите кои што не можеле да не следуваат во функција на исполнување на шпионажата и незаконското следење на комуникација. Тоа е помагањето, злоупотребата на службената положба и овластување и секако фалсификувањето на службени исправи. Така што кога зборуваме за заштитеното јавно пријавување, кое што го правиме денеска, благодарение на Слободна ТВ, да сакам да истакнам дека Законот за укажувачи е исполнет во целост, односно сите чекори предходни се исполнети, но без успех. И секако, согласно одребата од Законот за заштита на укажувачите, се вели дека подносителот на пријава во заштитено внатрешно и надворешно пријавување може да пристапи кон обелоденување на сознанија поврзани со пријавата, доколку нема никаков одговор од надлежните институции за постапките и преземените мерки по таа пријава од страна на институциите кај што е пријавено и доколку постојат препознатливи опасности дека се пристапува кон прикривање или уништување на докази. Во оној друг дел за заштитено јавно пријавување се наведува дека тој што јавно пријавува треба да ги почитува обврските од законот, односно да не изнесува информации кои што би можеле да наштетат на истрагата. Ние тоа нема да го направиме денеска, напротив, ќе потикнеме истрагата тоа да го направи во периодот што следува, а не го направила досега, и секако да ги почитуваме одредбите од Законот за личните податоци, кои што исто така ќе биде испочитувано од моја страна. Што од пријавата можете да откриете, а да спаѓа во овој домен кој што би можел да се открие? Во контекст на денешно во заштитено пријавување можам да откријам се, освен точните имиња на лицата кои што се пријавени, делот од доказниот материјал кој што се однесува на податоци за техничка опрема и секако делот кој што се однесува на нешто што би можело да биде интерес на истрагата во иднина, бидејќи се ставени и НН лица. Значи, пријавени се вкупно 9 лица во пријавата, иако верувам дека истрагата ќе покаже дека нивниот број е поголем. Од пријавените 9 лица, две лица се поранешни одговорни лица на Управата за безбедност и контраразузнавање, а останатите 7 лица се поранешни вработени во одделот за оперативна техника при УБК или познатата пета управа која што беше истражувана, реформирана и предмет во случаите Таргет Тврдина и Трезор, од кои што двајца во моментот се пензионери. Но тоа не значи нели дека се неодговорни за дејствијата во моментот кога ова го правиме или, односно, не биле пензионери во моментот кога е поднесена пријавата.
пријавени. Значи, многу интересни действија има опишано во пријавата, која што можам вака само да ја покажам, бидејќи уредно укоричена, без секако да ги откриваме имињата на пријавените. Поднесена е на 19.10.2021 година до државниот јавен обвинител Љубомир Јовевски. На 39 страни опишани действија, со две дополнувања и вкупно некаде повеќе од 24 прилози како материјални докази кон истата кривична пријава. Краткиот опис на действијата би го свела во неколку реченици. Секако тоа може, доколку има подпрашања, да го разработиме малку по-детално. Пријавените лица, додека ја извршувале својата функција во Управата за безбедност и контраразузнавање, време кој што е надвор, во рамки на надвор утврдените законски уредени права и обврски и со законот за внатрешни работи, бидејќи да подсетиме дека управата беше дел од Министерството за внатрешни работи, но и под законските акти. Во рамки на оделот за оперативна техника или познатата пета управа, покрај тоа што незаконски се прислушкувало, знаеме да не ги образложуваме тие действија, биле формирани паралелни, би кажала, оперативни тимови, кои што биле подготвени и обучени за извршување на посебни задачи и активности кои што излегуваат од рамките на законитото работење на вработените од управата и безбедност и контраразузнавање. За цел да продолжи незаконското постапување во делот на недозволиво оперативно-технички постапувања и извршување на оперативно-техничките операции за следење на комуникации, тајно следење и визуелно тонско снимање на лица и предмети со технички средства надвор од законската регулатива. Еден од пријавените во периодот кога Горан Груевски и Никола Бошковски се подготвувале и се дале во бегство и кога се веќе започнати судските постапки за Таргет Тврдина и за Трезор, реализирал набавка на техничко средство, возило, во кое подоцна била инсталирана и користена софистицирана хардверско-техничка и софтверска опрема и материјално-технички средства од неколку производители кои не биле дел од истрагата за Трезор и за Таргет Тврдина, односно воопшто не биле предадени на надлежно постапување на тогашното специјално јавно обвинителство, кое што во истрага ги барало и секако ги прибирало доказите во контекст на овие два мега случаи. Поточно, за еден од пријавените, тој на 30.6.2017 година, тоа е јуни 2017 година, кога доаѓа до трансфер на власта после настаните од собранието на 27 април во странска држава со лажен идентитет кој што го имало 2007 година незаконски во готово за 87.500 евра во странство купил комбе кампер со марка Ман или поточно кажано кралска класа на вакво возило и истиот го регистрирал на свое лажно, на свој лажен идентитет во август во 2017 година. Тоа моторно возило кое што било дополнително, значи на целта на набавката била да има соодветен модалитет на техничко средство, возило, во кое што ќе биде сместена софистицираната опрема, која што треба да незаконско да следи телефонски и електронски интернет комуникации. Природата на и видот на опремата е повеќе слоен и повеќе броен,
Јас не би можела во детали тоа да го изнесам, бидејќи не сум технички обучено лице. Меѓутоа, станува збор за опрема која што е од израелско и друго потекло, а се сомневаме дека е и од македонско-израелско производство. Значи, познато е и наведено е во пријавата дека постојат основани сомневања и материјални докази, дека постојат и други возила кои што се набавени на сличен начин, но заради габаритот на и форматот на опремата која што требала да биде вградена во тоа големо комбе, кое што не е жолто, туку е сребрено, не можеле да бидат вградени сите, предпоставувам, технички средства и таа опрема била очигледно дисперзирана во повеќе возила. Пријавените свесно воспоставиле паралелна кадровска, техничко-материјална и оперативна структура со цел да ги извршуваат нелегалните активности со употреба на ова софистицирана техничка опрема инсталирана во патничкото моторно возило марка МАН со скопски регистерски таблички за кое што се бележи движење и надвор од територијата на нашата држава. Би смеело ли тоа возило, ако е легално набавено, да се движи надвор од територијата на државата? Знаете, ако веќе го отвараме прашањето за законитоста на набавката и дали воопшто е ова законито досега за кое што зборував, прво немаше да има кривична пријава и второ, секако немало да има потреба лице со двоен идентитет, односно со лажен идентитет, во готово, во странство, од физичко лице, да набавува возило, да го регистрира на три пати да го регистрира, значи лицето направило три регистрации на патничкото моторно возило до август 2019 година. И секако доколку била законита набавката, бидејќи станува збор за една многу прецизно пропишана процедура, како може полицијата, безбедносно-разузнавачката заедница да набавува таква софистицирана опрема. Доколку постоела таква легалност во постапката, сигурно институциите ќе имаат било какви материјални докази за тоа. Се плашам дека ги нема и затоа се молчи за оваа работа. Меѓутоа, и доколку била законита таа постапка, при трансформацијата на Управата за безбедност и контраразузнавање во Агенција за национална безбедност, сигурно тој имот и тие технички средства би биле на располагање на Агенцијата за национална безбедност, а не да бидат отуѓувани во време кога почнува со работа Агенцијата за национална безбедност. Значи, сребреното комбе денеска не е во собственост на АНБ? Не е во собственост на АНБ, во собственост е на физичко лице од Скопје. Многу интересен е податокот, наведен и многу детално опишан со датуми, со осигурителни полиси, каде е осигурано, како е осигурано, како идела регистрацијата, доказ за регистрацијата и за користењето на лажниот идентитет во правен промет на државата е исто многу дискутабилен. Тоа лице, значи лицето кое што денеска го поседува комбето, е лице од Скопје, но интересен е податокот што отуѓувањето на ова возило се случува во месец во рокот неполн еден месец, ноември-декември 2019 година, се отуѓува два пати. Последниот собственик го купува, сега и тоа е веќе дискутабилно, бидејќи не постојат докази за основот на кој што, врз основа на што е регистрирано моторното возило на последниот собственик. Познавачите, особено сите кои што имаме возила, знаеме дека кога купувате кола, има купопродажен договор, има основ како станувате собственик.
тука во тој купопродажен договор можете сигурно да ги видите и сумите кои што се во продажните цени. Меѓутоа, во за овој за ова возило, освен судски преведената документација за набавка првична во 2017 година, скоро и да нема документ како овој последен собственик станал собственик на тоа комбе. Ја се сомневам дека може би и човекот знае зашто е употребувано ова возило кое што во моментот е во негова собственост, или пак може би бил дел од некаков фиктивен договор за само отуѓување на возилото, но предпоставувам дека и самиот би можел да се посомнева за природата на употребата на тоа возило, ако доволно прецизно и јасно ги забележал бројните инсталации кои што ги има во самиот камп, во самото камп возило, бидејќи тоа не соодветствува на она што би требало да биде камперско комбе, туку би изгледало и изгледа нешто слично на вашето студио, предпоставувам, со некои инсталации, кабли и нешто што би можело да укажува на предмети кои што биле во рамки на тоа возило и кои што биле од помош за визуелизација, трансмисија и секако читање на она што било предмет на работа, а тоа се комуникациите, локации, разговори, SMS пораки, се она што влегува во сферата на интернет комуникацијата. Знаете, кога излезе аферата за незаконското прислушкување, сите некако се внимава граѓаните и велеа не зборувајте на отворена линија, дајте да зборуваме на Viber или на некоја од другите апликации. Но ова продолжено следење на комуникации продолжува со софистицирана хардверско софтверска шпионска опрема која што е мобилна и која што буквално ги загрозува тие навидум безбедни комуникации. И креирањето на тие алатки и на таа софистицирана, што би рекле, хардверско-софтверска опрема е токму да го разбие тоа што ние мислиме дека е заштитено. Така што собственикот на комбето како физичко лице го има комбето, не сум сигурна дека, како што кажав, дека знае за што е употребувано, а може би и знае, може би и ќе треба да го објасни начинот како е дојдено, но не е тоа прашање на пријавителот, тоа е прашање на истражните органи, како ќе пристапат кон тоа. Од каде ги добивте овие информации? Имате ли докази? Особено во делот за што мислите на тоа кога ќе кажете дека двојни идентитети? За јавноста, особено ова го должам и за заштитеното јавно пријавување, за да го кажам патот како е дојдено до сознанијата и како е дојдено до пријавувањето и ова денеска што го говорам. Сознанијата за многу повеќе случаи од ова, за злоупотреби во самата управа за безбедност и контраразузнавање, јас ги добив како пратеник, поранешен подпредседател на собранието, член на Собраниската комисија за надзор над работата на управата за безбедност и контраразузнавање и Агенцијата за разузнавање, и член и поранешен председател на Комисијата за одбрана и безбедност. И сега да го додадам ова на крајот, дека бев член на владиното меѓуресорско тело, кое што ја го спроведуваше легислативниот дел на реформата на управата за безбедност и контраразузнавање, што како процес почна крајот на 18-та година и заврши со донесување на законот за Агенцијата за национална безбедност. Во тој временски период, до нас како членови, вклучително и до мене, јас верувам дека овие сознанија ги имаат и други пратеници, но прашање е колку се зафатиле да ги анализираат и да дојдат до сознанијата, односно да го направат тоа што сме требале да го направиме тогаш, а тоа е
надзорот над управата за безбедност и контраразузнавање, ние добивме неколку случаи, јас конкретно во плико со заштитена, нели, она фолија, добив на име на пратеничката Фросина Ташевска Ременски 5 коверти во кои што беа ставени не сите, но дел од работите кои што се пријавени и процесуирани до надлежните институции. А кога почнав на почетокот на 19-та, поточно средината на февруари 19-та, март, април, интензивно, бидејќи бевме во, нели, во председателска кампања и собранието ги немаше толку редовно тие активности на заседавање, кога почнав да ги истражувам подлабоко случаите кои што беа предмет на надзор и инсистирав да направиме надзор од тогашниот председател на комисијата Трајко Велјановски, иако не успеавме тоа да го направиме, почнував да се сомневам дека воопшто некој сака да се зафати со тие работи, меѓутоа временскиот период беше многу податлив, бидејќи ние и како собрание, и како власт тогаш, од позиција на пратеничко мнозинство, имавме обврска да направиме сериозна реформа на управата за безбедност и контраразузнавање преку 3 извештаи кои што беа изготвени од комисија сформирана од страна на министерот Оливер Спасовски, комисијата кој што дојде до податокот за вработувањата од 2007 до 2017, комисијата која што работеше на начинот како се добивале државјанства од 2007 до 2017, да ги видиме и минатите, не само Онишченко, кој што е денеска дел од оваа јавна дебата, и секако она што заврши со обвинение, а се однесуваше на извештајот за начинот на трошење на средствата од за специјални намени или спецкасата на УБК, во која што пред некое време слушнавме дека и таа пресуда е укината од страна на апелацискиот суд, во кој што беше обвинет шефот на кабинет на поранешниот директор на УБК Сашо Мјалков. Дополнително тие 3 извештаи со сите овие случаи кои што можеа да влезат во фазата на ветинг, ние навистина можевме да направиме една сериозна реформа и да ги отстраниме сите сомневања кои што укажуваат на на функционирање на мрежа која има за интерес не да ги решава проблемите, туку да ги прикрива проблемите. Ако го земам временскиот период опишан во кривичната пријава, лицата кои што биле дел од петата управа, а не се познати во овие случаите кои што се јавно популярни како Трезор и Тараген Тврдина. Ако го земам начинот на модус операндито како продолжиле да вршат действија, како дошло до набавка, времето кога е извршена набавката и кога се извршени сите овие трансфери, отуѓувања и чистење на трагите, јас реално се сомневам дека и актуелнава дебата околу состојбите во Агенцијата за национална безбедност е токму тепање за позиција која што ќе гарантира непостапување по вакви случаи. И тоа најодговорно го тврдам затоа што кога ме прашавте каде го пријавив случајот, јас кажав дека сум го пријавила до јавниот обвинител Любомир Јовевски на моје барање за директна комуникација и образложение на пријавата и една замолница која што ја упатив до него, овој предмет да не го дава во работа на јавното обвинителство со кое што раководи јавната обвинителка Вилма Русковска, туку да го распредели со своја овластување на јавен обвинител за кој што смета дека може да го води. Но неколку дена предходно го направи внатрешното пријавување по член 2
став 3.5. Што се направивте, какво внатрешно пријавување? Каде пријавивте, кој се знае за случајот? Внатрешно пријавување не може да се направи во друга институција, освен во институцијата која што има надлежност за постапување по кривични дела против државата, неовластено следење на комуникации и секако е правен следбеник на Управата за безбедност и контраразузнавање. Тоа е Агенцијата за национална безбедност. Значи, пред воопшто да биде поднесена пријавата до јавното обвинителство, направено е пријавување со целокупната документација и образложение до Агенцијата за национална безбедност, до директорот на Агенцијата за национална безбедност, како одговорно лице, и до внатрешната контрола на Агенцијата за национална безбедност. Одговор добивта? Ова не е само едната адреса на пријавување, затоа што во рамките на Агенцијата за национална безбедност функционира и Организацијска единица за внатрешна контрола, која што е пак директно надлежна да постапува по случаи во кои што се зборува за незаконско спроведени овластувања од страна на вработени во агенцијата или поранешната УБК, која што функционирала на принципот на ова како што гледаме дека функционирала. Зошто адресата на внатрешното пријавување првично беше Агенцијата за национална безбедност? Затоа што јас како лице, кое што предходно било во некаков однос, според она толкување на законот, бев член во надзор на таа агенција, имам право да пријавувам сознанија добиени од парламентарен надзор. И тоа го направив и не само еднаш, туку предходно во едно известување што го доставив до директорот на Агенцијата за национална безбедност, во која што го информирав и за другите случаи, и замолив да има интерес за постапување од страна на Агенцијата за национална безбедност, затоа што тие се случаи кои што се во нивна надлежност, а не се во надлежност на пратеник. Да ве прашам, пријавивте ли кај екс-директорот Виктор Николовски? Виктор Димовски, се извинувам. Пријавите се до него. А до новиот? Да, до новиот. Мислите, актуелниот директор на агенцијата. Па знаете, сега, еве го редослед. Значи, ако вие имате пријава основна, ако имате второ дополнување на пријава со прилози, ако имате трето пријавување со прилози и барање за известување докаде се што е преземено по однос на тоа, и ако заклучно со ова што го велите дали пријавивте, заклучно со новата, најновата уригенција од 19.12. што е поднесена до новиот директор на Агенцијата за национална безбедност, господинот Зарко Милошевски, јас можам слободно да ви набројам дека во тоа инсистирање и допишување постојат над 6 дописи до внатрешната контрола без одговор, 5 дописи заклучно со последниот 6 до новиот директор, до поранешниот директор на агенцијата Виктор Димовски, и 7 дописи без никаков одговор од државниот јавен обвинител Љубомир Јовевски, во кој што, од кој што барам и инсистирам да ме извести кој е надлежниот јавен обвинител кој што постапува по пријавата, за да можам да секако како пријавител да стапам во контакт, да ги дадам бараните доколку ги има образложенија, да одговорам на прашања доколку има таков интерес, а се од интерес за истрагата. Меѓутоа, повеќе од 15 месеци, значи, сметано од денот на пријавување, не само што нема никаков одговор, туку
се исполнуваат условите за препознатлива опасност од прикривање и избегнување да се постапува по ова што е, верувајте, висок јавен интерес кој што ги тангира дури и вработените во Агенцијата за национална безбедност, затоа што ваков вид наследење на комуникации со софистицирана опрема мора да има соодветен дефанзивен одговор, затоа што ова е офанзивна опрема. Овдека станува збор за нешто што напаѓа. Ако вие немате соодветен дефанзивен одговор, а се покажува дека немаме, бидејќи уште не знаеме никој не ги пријавува бомбите, но ќе објаснам во однос на техниката дека постои таква можност и таа техника да ги генерира пораките за лажните дојави за бомби. Така што, кога ќе ги видите сите овие хронологии на дописи, за мене, како легалист во основа и познавач на оваа безбедносна материја, ме зачудува фактот што ова некој го третира или треба или може да го третира како прашање на пријавителот. Не. Затоа говорењето јавно за овој проблем треба да ги алармира граѓаните, треба да ги алармира сите институции кои што се задолжени да го истражуваат ова и да излезат со одговор да кажат што е направено, зошто не е направено ако не е направено. Знаете, јас немам ниту една индиција да се сомневам во невистинитост на ништо што е материјален доказ во оваа пријава, доколку некој не го демантира тоа, односно не ме известил 15 месеци и повеќе дека се е во ред. Самото молчење и непостапување со по ова кривична пријава и по ова пријава во Агенцијата за национална безбедност и внатрешната контрола на Агенцијата за национална безбедност зборува дека тука има една сериозна намера за прикривање или обезбедување на услови за губење на некои докази. Еве ќе ви кажам зошто. Во Законот за внатрешни работи и во Законот за полиција особено се регулира колку време се чува и колку време трае одредена евиденција, што се води за граѓани, за статистики и така натаму и така натаму. Граничниот систем во кој што електронски се евидентира влезот и излезот на граѓаните, согласно тој закон се чува, односно се е во функција според нели деновите како поминуваат, 5 години. 5 години. И сега гледајте, ако во материјалните докази се обезбедени доказите на хартија за граничен премин на ова возило. А возилото излегувало од државата? Дефинитивно, ние тоа јас на почетокот го кажав дека и надвор од државата излегувало. Знаете ли каде? Па сега јас можам да ги кажам само граничните премини, не би знаела да ги кажам крајните дестинации и целите зошто е тоа правено. И од тука и сомневањето дека на вистина се работи за шпионажа, бидејќи можеби со работата на ова оперативна група се биле засегнати и други земји. Сега тоа не е веќе работа на пријавитело да истражува што и како, тоа е работа на надлежните органи да испитат и да дознаат од лицата кои што го управувале возилото, каде биле, зошто биле, и да ги образложат, да ја образложат природата на нивната работа надвор. Би можело ли законски овие лица да учествуваат во некоја кооперативна акција со странска служба? Значи, знаете, законот дозволува работа и соработка. Меѓутоа, како вие денеска ќе објасните на граѓаните дека контраразузнавач може да работи за странска разузнавачка служба? Тоа само по себе е контрадикторно, бидејќи контраразузнавачот треба да ги открива дејствијата на странската разузнавачка служба во државата. Не може да биде во негова функција. Оттука и самото битие на кривичното дело е дека тој што ќе стапи во работа и што ќе врши работа за странска разузнавачка служба е кривично дело,
тогаш да не зборуваме како излегувале и зошто излегувале. Излегувале на Блаце, излегувале на Меджитлија, на Табановце, на Богородица, на Деве Баер. Значи, излегувале на сите гранични премини, што укажува на действија вршени надвор со патничкото моторно возило. Дали е тоа нешто поврзано со ова што се сакате да го истакнете како некаква соработка, е просто невозможно, бидејќи, ви кажав, и самата природа на работата на управата не е работа надвор од територија, туку работа на територија. За тоа се има друга агенција, таа е агенцијата за разузнавање, која што работи надвор и прибира информации од надвор, и секако мешањето на надлежностите и ингеренциите во овој дел е скоро недозволив. Тоа е едниот момент од овој случај. Друг момент кој што мислам дека некако јас го извадив, го подготвив, ми влезе како би кажал една отворена изјава и потврда на ова што го зборувам. Ми излезе едно интервју на поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање, Горан Николовски, кој што го има дадено за Телма некаде крајот на септември месец 2017 година, откако се дозна, нели, дека Горан Груевски и Никола Бошковски избегале во Грција со лажни идентитети, под лажни идентитети, со патни исправи и така натаму. Тој во тоа интервју кажа две работи. Едната работа е само потврдата. Кога го праша новинарката, ние бевме, вика, зачудени кога денеска дознавме дека Горан Груевски имал двоен идентитет под името Владимир Варелов. Дали управата, во рамки на управата, има двојни идентитети? Тој одговори не, децидно не. Управата за безбедност и контраразузнавање, согласно законот, нема право да има двојни идентитети, бидејќи тие се дел од една посебна истражна мерка, која што влегува во домената кривичната постапка, уредена е со мал милион обврски. Не е така наивно примената на таа мерка и влегува во делот на заштита на сведоци и се употребува само за во кривични постапки, како ако лицето чиј што идентитет се штити треба да се појави како заштитен сведок во кривична постапка. И односно го повтори тоа дека вработените во управата работат исклучиво на територија на државата и дека не работат надвор и дека немало потреба за прикривање на идентитети. И сега, знаете, малку е интересен овој момент, особено ако се има предвид времето кога е дадена таа изјава. Времето кога е дадена таа изјава е еден месец по регистрацијата на патничкото моторно возило Комбе на лажен идентитет на вработен во УБК, на Комбе кое што е набавено две недели после неговото именување како директор на УБК. Сте видела доказ? За што? За лажниот идентитет, за... Значи, јас на почетокот... Купопродажбата на Комбето. Значи, јас на почетокот кажав дека да, јас немам воопшто сомнеш да верувам во невистинитоста на тие податоци, прво затоа што им верувам на очите и на ушите, и не би воопшто не би се впуштила во толкување на било што доколку не е точно. Тоа е едниот момент. Вториот момент е што сите тие материјални докази се дел од пријавата и се лесно вочливи. Знаете, дури и да постои некаков обид за некакво правдање за прикривање идентитет и така натаму, законот јасно вели, и тоа законот за кривична постапка, што не важел за управата, може би важел, но управата не барала таква мерка за прикривање на идентитет, може најмногу да обстои во правниот промет 8 месеци. 4 месеци. Колку време е лажниот идентитет обстојувал? 4 месеци плюс 4 месеци или во крајен случај до завршување на истрагата.
се знае законот за кривична постапка уредува време трајање на истрага и тоа не може да биде од 2007 до 2022. Значи, овдека сакате ја... Сакате да кажете дека и во моментов да. Лажниот идентитет е да, во функција? Да, обстојува. Па како е продадено комбето со лажниот идентитет? Ставањето во функција на лажен идентитет во правен промет, каде што има пари во промет, или нема пари, тоа не е моја работа да го истражувам. Тоа треба истражните органи да го кажат, да видат што стои посредина, е нешто што е само по себе прекршок. А да не зборувам креирањето на идентитетот од 2007 и функционален според патна исправа до 25-та година. Значи, знаете што е интересно? Интересно е што на име на ова лице, сега, да не алудирам каде е вработено, меѓутоа не случајно се пријавите до институциите за да го истражат тоа, се вадени повеќе документи, значи не е тоа еден документ, лични карти, возачки дозволи, сообраќајни дозволи, патни исправи и така натаму и така натаму. Значи едно е општењето со вистинскиот идентитет, а друго е општењето со лажниот идентитет. И ќе спомнам уште една секвенца од интервјуто кое што е во прилог на ова што го говорам од самиот почеток околу набавката. Поранешниот директор на УБК тогаш истакна дека имало комбе, но не било жолто. И дефинитивно не е жолто, сребрено е. Меѓутоа, предпоставувам дека во тој период тој зборуваше за опремата која што беше во предметот тресор. Но не, сигурно не мислел на возилото кое што е набавено во негов мандат. Ако мислел на возилото кое што е набавено во негов мандат, со описот на начинот како е набавено, и лицата кои што стоеле зад ова, има сериозен проблем да објасни на институциите како и зошто тоа функционирало, за кои цели, и зошто да кажеме дал потврда некласифицирана до една организацијска единица во МВР, во кој што истиот тој посочува дека еден вработен работи за странска разузнавачка служба, како прв контраразузнавач. Шокантно. Знаете, јас овие сознанија мене секојдневно ме шокира изминативе 3 години, но ме шокира од аспект колку е голем напорот да се создадат ситуација и дејствија, да се нападне пријавителот наместо да се нападне да се нападнат сторителите на кривичните дела. Не беше воопшто лесен периодот што го поминав наназад и не случајно сметам дека ова прашање нема право прво да го ова тема нема право како човек, како службено лице кој што ги дознава во вршење на службена должност, нема право да ги чувам за себе. Затоа во едно писмо информирав и председател на држава за 5 случаи од парламентарен надзор, барав да се заинтересираат. Го информирав Виктор Димовски на самиот почеток на функционирање на Агенцијата за национална безбедност. Доставив еден допис до вице-премиерот за борба против корупција, поранешниот Лјупчо Николовски. Едноставно, сакав да го предизвикам системот, или односно да му укажам дека има работи кои што треба да ги споделам, за да ги продолжат нивните надлежни постапувања по истите. Не најдов на буквално на никаков одговор и никаков интерес, што е навистина страшно. Зошто? Затоа што сигурно денеска гледачите кога ќе го гледаат ова излагање, со овие би кажала шокантни, но и не толку експлицитно шокантни искази заради заштитата на одредени податоци. Не знам дали ќе разберат пораката дека ние навистина имаме проблем
Не само со спроведување на законот за укажувачи, не само заради штетите што јас како пријавител сум ги трпела изминативе години, туку за она што велевме да не се повтори. Се плашите ли за вашиот живот после ова? Па, сега тоа прашање е малку, како да ви кажам, животот пред се значи слобода. Ако вие ја немате слободата да говорите за проблемите кои што не се ваши, туку се проблемите на системот и државата, која што треба да не штити сите нас како граѓани на институциите, тогаш прашање е дали сте слободни. Фактот што јас ставам подпис и име, презиме на дел од овие документации обемни кои што ги приложувам овде на увид на јавноста, зборува дека ја имам слободата да говорам. И дека таа слобода може би посекале да ми ја земат со попречувањето на парламентарен надзор, со незаконски претрез во мојот дом, кој што ден денеска се влече во лавиринтите на институциите, на многу очигледни материјални видео докази дека и искази на полициски службеници во кои што се вели доколку најдете во домот на пратеничката документи од УБК да ги земете. А тоа се прашања за кои што зборувам и за кои што работев. За среќа, односно за жал, во еден временски период ме попречија, и тоа сериозно. Јас многу одамна јавно зборував за тоа зошто се случува ова што се случува. Мислев на моето инволвирање како значка во предметот Меѓународен сојуз и оној голем фамозен интерес и трчење по раскрсници, што било тоа што го открила пратеничката, па јас кажав шпионажа, и престана интересот за тоа. Се сеќавам на сите мои изјави давани пред институциите, кога зборував и поставував реторички прашања дали знаете колку жолти комбиња има. Меѓутоа, не бев повикана од ниту една институција да образложам што знам, со што располагам, што пријавувам и дали тие се тие што треба да постапуваат по тоа, наспроти заплашувањето на пратеник да биде дел од една таква постапка за парламентарен надзор. Дури добив и суптилно едно барање во тој период, зборувам за месец, почетокот на септември месец, да дадам оставка од комисијата за надзор. На прашање зошто да дадам отказ од таа комисија во која што членувам толку веќе години, беше одговорено дека некои странски фактори сакале, мислеле дека имам судир на интерес со моје блиско лице, вработено тогаш во Агенцијата за национална безбедност и денеска, иако таков судир на интерес ниту имал, ниту има. Наспроти, да кажеме што ова може би е судир на интерес на актуелниот директор со негово блиско лице во Агенцијата за национална безбедност, но јас сите работи кои што се случува после тоа, мене ми дава многу основано право да верувам дека самото сознание за оваа работа, а да не зборувам пријавувањето, е клучната причина зошто се прави игнорирање на проблемот, зошто мора пријавителот да биде предмет на некаква обсервација, не пријавените во овој случај, и зошто, да кажеме, штетите кои што доаѓа треба да бидат и да продолжат да ги трпат блиски лица на пријавителот или самиот пријавител. Какви штети? Па гледајте сега, ако зборувам за штети, јас реков на почетокот, ова мое пријавување е пред се јавно пријавување заради високиот јавен интерес. Штета од оваа работа имаат сите. Прашање кога ќе ги дознаеме.
Прашање е кога може би некој друг ентитет ќе излезе со некои папки и ќе почне да кажува и обелоденува некој друг вид на разговори. Како тоа што го правеше председателот на мојата партија поранешен од во 2015 година. Кога велам да не се повтори, јас длабоко верувам дека идејата и на оваа пријава и мојата сегашна искрена желба и намера со ова јавно пријавување е да укажам дека овој проблем и оваа штета што е веќе направена на пријавителот не смее да биде штета на системот кој што треба да ги превенира и да работи на овакви пријави. Затоа што само така ќе покаже дека не се става во заштита на пријавените. Се друго, според мене, е дискутабилно. Дали стравувам по живот? Знаете, ако земете да ги анализирате, а јас јавно ги пишував за некои од тие би кажале официјални службени белешки во рамките на таа управа, од тие оперативни тимови какви све задачи имале и што требале се да направат на членови на моето семејство, јас реално е ден-денеска стравувам. Ден-денеска стравувам. И знаете, идејата за ваквото заштитено надворешно пријавување го правам од причина што нема да дозволам една друга афера, која што е на контото на АНБ во моментот, да биде искористена за повторно дефокусирање и провлекување на структури кои што имаат намера да не постапуваат по оваа пријава. Како што тоа се направи во периодот на реформата, во мај-јуни месец, кога заради трансферот на токму таа клиентелистичка, што ја велам јас, мјалкова структура, која што се протна во Агенцијата за национална безбедност и продолжи со овие деанија, ја сервира аферата Рекет. Ме разбирате, се совпаѓа модус операндито со овие, би кажала, специјални разузнавачки операции кои што се прават од пара разузнавачки структури внатре, за да се обезбеди безбеден терен за продолжување на незаконско следење на комуникација и истрага по конкретни докази за тоа. Дополнително, што пред 4 месеци, пред да избие аферата, поранешниот директор за национална безбедност ме повика и мене во просториите на Агенцијата за национална безбедност, за да на еден суптилен, би кажала, и примамлив начин понуди на мојот сопруг, кој што е вработен во Агенцијата за национална безбедност и мислам дека е единствениот декласифициран со име и презиме во таа агенција, да ни понуди некоја примамлива позиција во дипломатија, во странство, во кое што сме морале да заминеме заедно. Како семејство. Што навидум беше ем нејасно, бидејќи никој не бара, никој не претендира на некаква таква позиција работна во странство, а особено инсистирањето за семејно заминување, со една суптилна реченица дека доколку тоа не се реализира, би се случило нешто лошо. Бидејќи условите под кои што требаше, беше понудено да се замине, воопшто не одговараат на реалните ниту потреби, но паралелно со тоа следуваа и сигнали дека тоа се прави заради неинсистирање на оваа работа. Односно, ве нема во државата, нема кој да инсистира на откривање на ваква работа. Кога се случи промена на директорската позиција во Агенцијата за национална безбедност, таа понуда, добронамерна, премина во не само во отворена закана, туку во едно упатување на ако не заминете, ќе ви се случи нешто лошо. Дента кога новиот директор ја доби уригенцијата за постапување по оваа пријава која што е во Агенцијата за национална безбедност и во нивно постапување и надлежност, на повик на мојот сопруг
во неговата канцеларија ќе одиш ли во странство? И на одговор не, или уште размислувам, што не е така, беше додека не размислиш, со наредба ќе бидеш одалечен од работното место, односно од местото на живење, не од работното место, и до нова година ќе извршуваш специфични работни задачи во Куманово. Тоа беше еден сериозен сигнал за една суптилна закана по однос на нешто што е зад превезот на некаква фата моргана. Она што е многу индикативно, и тоа сум го зборувала многу често и многу пати, дека многу работи во оваа држава, и како некакви политички одлуки, и како некакви кадровски поместувања или било што, се прават за некаква наредба или некакви укажувања одоброволени од амбасадата на Соединетите Американски држави во САД. И знаете, јас како човек кој што сум учествувала во сите државотворни одлуки на оваа земја, и која што сум била и сум застапник на западната демократија, да не ги зборам оние референци за обуки кои што сум ги посетувала и во САД и тука, во нивно покровителство, мене ми е малку, не малку, малку повеќе ми е злонамерна злоупотребата на нивното име или повикување на луѓе од амбасадата на Соединетите Американски држави во подкрепа на ова, ако не избереш да заминеш, ќе се деси, ви се деси нешто лошо. И јас ова јавно пријавување, меѓу другото, покрај тие останатите што ќе ги повикам, ќе, бидејќи информирав веќе за во амбасадата за оваа работа, очекувам прво и основно да се заинтересираат за предметот на оваа пријава, причините зошто не се работи, меѓутоа и да ги преиспитаат малку прашањата на злоупотреба на нивно име во упатување на суптилни закани кон припадници на безбедносно-разузнавачката заедница, односно луѓе кои што се докажани професионалци во фелата безбедност, затоа што тоа е лошо. Тоа е лошо. Прво е лошо заради тоа што ние сме суверена земја, и имаме право на носење на одредени суверени одлуки, но злоупотребата на нивното име треба да биде преиспитано за какви цели и во чија функција се ставаат. Кога зборувам за ова, зборувам за токму за тие штетни последици, бидејќи јас веќе ги трпам, ако зборуваме за тоа како си пријавил, зошто си пријавил, што инсистираш, што не се постапува, зошто не се постапува, зошто не се одлучува, зошто не се одговара, а во меѓувреме се нижат некои настани кои што укажуваат дека непостапувањето треба пријавителот да го одврати од упорноста, а не да ги натера институциите да постапуваат заради упорноста на самиот пријавител. Би кажала тука дека ме прашавте, гледате сега ми дојде тоа како прашање што ми го поставивте, кој ја работи пријавата. Кога побарав да се сретнам со државниот јавен обвинител Љубомир Јовевски, имав повеќе часовна, ајде да не претерувам, меѓутоа час и половина разговаравме за предметот на пријавата, сериозноста и мојата замолница оваа пријава да не оди во раците на Вилма Русковска заради реалното попречување на мојот парламентарен надзор заради ова, од причина што еден добар дел од пријавените се нејзини близки пријатели и надворот службеното постапување, а за голем дел од нив буквално има направено и обвинителска амнестија од одговорност поврзана со УБК,
Така што се сомневав дека ова воопшто пак ќе види светло, бело светло и во, во, во тоа обвинителство. Никогаш не добив одговор кој работи на пријавата. Еве, заклучно со, со 1.7.2022 јас го во 4 во 6 барања за за известување барам господинот Јовевски да ме информира и токму се повикувам на одредбите од законот за заштита на укажувачите во кој што велам дека не само што пријавителот не треба да трпи штета, туку треба да трпи и заштита и дека како поминува времето и непостапувањето по пријавата, која што е итна и неодложна, дека се создаваат услови за вакво заштитено јавно пријавување, на кое што од денеска треба тие да одговорат зошто не постапиле по ова. Дознав дека неофицијално, повторно неофицијално, дознав дека за пријавата е доделена во работа на јавна обвинителка која што користи, односно почнува да користи право од работен однос. И во следниве 18 месеци нема да дојде на работа. И тоа дополнително мене ми го отвара сомнежот и ми го отвори сомнежот дали воопшто има желба да се постапува по ова, од причина што доколку имало таква желба, сигурно постапувањето ќе било дадено во, во надлежност на јавен обвинител кој што нема да има формално правна пречка да пристапи кон јавно обвинителски собирање на известувања, повикување на лица и така натаму и така натаму. Кога велам во сите овие дописи, јас алармирам на итноста. На итноста. Итноста да се обезбеди прво возилото, локацијски да се обезбеди, да се обезбеди услов за форензичко ковештачење на, на самата, на самото возило и секако да се пристапи во откривање во какво, во какви материално-финансиски и правни односи влегло лице со лажен идентитет, а е поврзано со сите овие теми и прашања за кои што зборувавме. Би сакала да кажам уште нешто околу опремата. Значи, мислам дека да, тоа какви, го... Не мора сега техничките спецификации нема, во детално... Нема технички спецификации, јас не сум... Но какви перформанси оваа опрема е, може да... Што може со неа да се прави? Значи вака, ако се сеќавате... Имате документи за, за видот на опремата? Па упатувам, да. Упатувам на, на, на спецификација и на лиценца, која што ние во времето кога сме ги набавувале тие фамозни финфишери, кои што во Трезор беа 3, излезе дека со лиценцата, која што е прилог во оваа кривична пријава, ние имаме 6 единици на финфишери. А 3 не знаеме каде се? Тоа треба да одговорат институциите дали знаат каде се, во колку, до колку финфишери дошле во истрагата за Трезор и дали овој вид на тактичка опрема ја има во евиденцијата на Агенцијата за национална безбедност, бидејќи тоа е прашање, тактичката опрема според Законот за следење на комуникации, односно следењето на комуникациите без посредство на ОТА, мора да биде во чување и во заштита на јавното обвинителство. Па сега, тука е веќе дискутабилно дали и надзорните тела знаат што се има и како се употребува и кои за какви цели тоа го употребува. Финфишерот е многу интересен, многу интересна опрема, многу интересно затоа што, знаете, денеска на слободниот пазар вие можете да најдете финфишер да купите независно дали дали тоа го купувате од позиција на на владин корисник или го купувате за некакви приватни, би кажала, економско разузнавачки цели. Меѓутоа тоа е исто така шпионски софтвер. Тоа е исто така шпионски софтвер, кој што е подобен како и сите останати, вклучително и новите предатори Pegasus, мора да биде мобилен,
мора да биде поставен буквално во едно такво мобилно возило, како што е ова комбе, со една антена која што треба да глуми базна станица. И знаете, секое телефонско јавување до вашиот краен барател кој што го барате, наместо преку базната станица на операторот, тој сигнал и тој разговор, тој податок не поминува. Таму туку поминува преку фишерот кој што изиграва, односно симулира базна станица и го презема сигналот и ги пресретнува буквално сите видови на комуникации. Од SMS пораки, WhatsApp комуникација, Viber комуникација, електронска пошта, буквално го има како на дланка вашиот мобилен телефон и може да го пребарува како да пребарувате компјутер или куцате на Google, што сакате да дознаете. Она што е интересно, во таа набавка, која што беше предмет на Трезор, за кој што зборуваме за 3, а се во основа 6, 3, знаеме или не знаеме кај се, јас би кажала дека знаеме и биле дел од оваа моторно возило. Некој вела дека тоа е опрема која што може да пресретнува 3G мрежа, а не и ова повисоката технолошка. Меѓутоа е многу интересно што и 3G мрежата буквално го овозможува пристапот преку интернет. И тоа е еден од показателите. Значи, не би можела да се следи телефонската комуникација преку мобилниот оператор, но би можела да се извадат сите документи од телефона. Може се да се извади и чат комуникација и се, меѓутоа знаете, едно многу сериозно и многу подолго техничко информатичко објаснување што го добив од стручно лице за финфишерите, освен тоа што е шпионски софтвер и е офанзивен, тој во основа е и анонимен прокси сервер. Прокси сервер. И сега, знаете, кога ние зборуваме денеска за дојавата за лажни бомби и тоа како не можеме да ги откриеме, бидејќи биле заштитени, анонимизирани, доаѓале од прокси сервери кои што генерирале испраќање на вакви пораки. Сега јас имам, отварам една дилема. Дали финфишерите и нивната злоупотреба во како ваков прокси сервер може да биде предмет на истрага на надлежните институции во однос на конкретните дојави за бомби? И која е целта на дојавите за бомби? Ако сите се согласивме дека се хибридни и дека се дефокусирање на безбедносно-разузнавачката заедница и полицијата од нивната редовна задача. Дали секој лек може да биде злоупотребен, ако се предозира, меѓутоа и секоја опрема која што може да служи за добро, може да послужи и за лошо. Затоа тука зборуваме за дефанзива. Ако на ова го дополниме, ова што ни се случува во Европа и за кое што, освен вашиот медиум, ретко кој информираше, и оно што се случува во Грција, по однос на македонско-израелската фирма, која што продавала шпионски софтвери за следење на комуникации на високи угледни луѓе во Европа и во соседна Грција, оно што се случува во соседна Грција е аларм, нешто слично на ова. Зошто? Затоа што таму се утврди дека со шпионски софтвер од македонско-израелско производство, за кое што мора да постојат вакви перформанси на мобилност и техника, не само што се разрешени дел од челните луѓе на безбедносно-разузнавачката заедница во Грција, меѓутоа е дознаено дека тие шпионски софтвери се наоѓаат во телефоните на многу високо позиционирани функционери задолжени за националната безбедност и одбрана на Грција. Министри, па сега замислете ако нас во Грција ни се случува такво нешто и се пристапува кон
дефанзива во смисла на откривање и спречување на влијание од вакви. Да, да, полицијата влезе шпионски... во интелекса. Така, шпионски софтвери. Тогаш прашање е зошто, дали ние имаме дефанзивен имунолошки систем да се справиме со оваа закана или ќе се правиме дека не ја гледаме. Многу интересно. Јас правам една сериозна аналогија по однос на случувањата поврзани со македонско-израелската фирма, фирми и случувањата во регионот. Апропо предметот на оваа пријава. Зошто го зборувам ова? Лицата во чишто фирми е влезено во Грција, така? Се израелски фирми на поранешен воен израелски разузнавач и негови партнери од израелското воено разузнавање, кои што се јавуваат како кособственици или акционери во македонска фирма, регистрирана во Скопје, и тоа не во една, туку во неколку. Јас не чув и не разбрав дека некоја надлежна институција влезе да ги провери действијата на тие фирми по однос на шпионските софтвери, дозволата за тргување, начинот на тргување, ентитетите до кои што се испорачани и дали може би ние Пегасус и Предатор си ги немаме во оваа пријава. Односно, дали ние не сме поднемиото каде што е тренирана примената на овие шпионски софтвери. Фирмите на македонско-израелско собствеништво во Македонија се регистрирани март 2017 година. Тоа е многу близко до периодот на набавка на возилото во јуни 2017 година. Понатаму, она што е многу интересно, зошто се пристапува кон отуѓување на комбето? Партнерската израелска фирма, на македонско-израелската фирма која што е одговорна за овие шпионски софтвери, Интелекса, со едно вакво Джеймс Бонд го нарекуваат во Форбс комбе, во август месец паѓа во рацете на кипрската полиција. Токму за действија поврзани и опишани во ова кривична пријава. Да, тој се сеќавам на тоа видео. Тоа видео беше презентирано на Forbes. Разузнавачот од сиво комбе пред камерата на Forbes покажа како ќе инфицира телефони на негови содружници. Така е. Без воопшто, и дека се што имаат тие на телефоните, ќе го види тој на својот монитор во комбето. Така е. И после тоа се соочи, мислам, со 1 милион евра казна. И ја го префрли својот бизнисот со шпионските софтвери од Кипар во Грција. И еве го, повторно се случува истото. И сите светски медиуми зборуваат за таа македонска фирма која што произведува, продава шпионски софтвери, но никој не се зафаќа да ја истражува. Кога во август месец во Кипар е запленето вакво комбе од полицијата со ваква опрема, тогаш доаѓа моментот, може би, ова е моја предпоставка, меѓутоа логиката е опасна работа. Знаете, аналогијата е опасна работа. Значи, доаѓа, предпоставувам дека се доаѓа до идеја да се оттргне трагот на комбето во Македонија со слична опрема. И затоа следи во еден месец двојно отуѓување и тоа во време кога веќе функционира Агенцијата за национална безбедност. Знаете, мене многу ме интересира дали лицето кој што го отудило возилото го информирало директорот дека има ваква работа. Зошто? Зато што сигурно агенцијата би требало да сака да има ваква софистицирана опрема во борба против тероризам, борба против организиран криминал. Но очигледно е дека нелегалноста на целата работа завршува со
прикривање на действијата кои што може да засегнат многу поширока сфера. Кој може да биде таргет групи? Сега, јас реков дека не сакам да преудицирам. Кој се може да биде таргет? Но ако ја земеме за пандан Грција, јас мислам дека овде ка секој втор граѓанин може да биде таргет. Да не зборуваме политичари, да не зборуваме припадници на безбедносен сектор, да не зборуваме активисти за човекови слободи и права, да не зборуваме за новинари и редакции. Ако ги следите, ако го следите развојот на истражувачкото новинарство по дискусијата во Европскиот парламент за оваа тема, за ваквата тема... Да, таму има формирано посебен ПЕГА одбор, кој што се занимава со злоупотребата на шпионскиот софтвер во сите европски држави. И известувате за тоа како медиум, да. Да, и најдуваат секаде на една не соработка, не кооперација од страна на агенциите за национална безбедност, меѓутоа со сепак се успева да се пронајде Predator и Pegasus, каде што не би требало, каде што лицата на ниједен начин не биле вклучени во кривично правни настани, не би можеле да бидат под посебни истражни мерки, да би морала таа опрема. Тоа е прашањето за дебатата. Еве, вратете го назад само канадското истражување за финфишерите да го земеме. Во 2015 година кога ни открија, ние не знаевме како држава дека имаме три финфишери, зрачат три финфишери. Нема за другите земји, ги знаете институциите кои што ги користат. И тоа се тие три од трезор. Но не се три, шест. Сега замислете кај зрачат другите и шо прават другите. А нема институција која што ги користи. Не пишува никаде дека има институција која ги користи. Но, многу интересно е како е креиран мамецот за да вие се инфицирате со шпионски софтвер. Како? Значи, мора да постои некаква... желба за некакво ваше пребарување или интерес да отворите некаква веб страна која што во домен дондан прокси сервер има мамк за да ви ги преземе податоците при самото вклучување во линкот. Па во самото канадско истражување пишува дека мамка, веб страна за мамк во Република Македонија тогаш е генераторот на вести TimeMK. Опа, тоа сите го отвараме. Па ја верувам дека нема човек што барем дневно 16 пати нема да го отвори. TimeMK. Може ќе ја видат и нашата емисија, ако ја отворат. Но зборот ми е, не се пристапува кон дефанзива за оваа работа. Јас еве гледам напори во Грција. Веќе почнуваат да се мобилизираат институции, се проверуваат мобилни апарати на функционери и така натаму. Еве, јас прашувам јавно. Каде тој што се сомнева дека е незаконски следен, прислушкуван, дека неговиот мобилен апарат е инфициран со шпионски софтвер, каде да се обрати? Која е институцијата која што треба да ја обезбеди услугата со која што граѓанинот ќе се чувствува безбеден и сигурен во делот на неговата заштита на приватноста? Овдека ние не зборуваме за легалните постапки и примена на мерки што ги имаат на располагање по закон надлежните институции. Овдека зборуваме за злоупотребите, што исто така мора да се превенираат и да се откриваат и да се спречуваат. Еве, јас, како пријавител на ваква сериозна тема, не знам каде треба да се обратам и каде да го дадам мојот телефон, за да некој ми ги утврди дали тој е инфициран со шпионски софтвер, што е дел од една пријава на пријавител. Или може би ќе треба да излезам со таков податок, или може би сите ќе треба некако да обезбедиме некаква техничка поддршка како што веќе се прави во светот, за да не излезат 20.000 граѓани кои што незаконски им е следена комуникацијата преку свичови, преку УБК, преку мобилните оператори, него им е следена комуникација преку специфична хардверско-софтверска опрема, шпионска.
Така што софистицираноста и продолжувањето на самиот чин на незаконско следење на комуникација е дискутабилен од аспект на непостапување на институции кога имаат појдовна основа. Знаете, јас не најмалку сакам да кажам дека јас ги кажав или ги знам сите детали. Но знам доволно многу и се ставени доволно јасни, прецизни и материјално доказно подкрепени тврдења кои што може да представуваат иницијална каписла за една истрага која што не требаше да се одвива денеска или од денеска или од утре, туку од моментот кога за ова се зборува јавно и особено од моментот на пријавување. И во тој контекст, јас еве од ова... Што очекувате после ова? Од ова јавно заштитено пријавување, јавно го повикувам државниот јавен обвинител Љубомир Јовески да даде одговор зашто не е постапувано по пријавата. Го повикувам и сегашниот директор на Агенцијата за национална безбедност да го побара предметот во рамките на Агенцијата за национална безбедност, но истовремено да ги прекине сите штетни действија по моје блиско лице во Агенцијата, затоа што ниту има основа, а има сериозна причина зашто тоа се прави, да не се злоупотребува име на наша пријателска служба и амбасада, за да нема секако поинакви реперкусии по однос на тоа злонамерно, би кажала, повикување, во кое што не верувам дека е точно и е проверено дека не е точно, и секако да го повикам ново избраниот јавен обвинител на организиран криминал и корупција, јавното обвинителство за организиран криминал и корупција, господинот Ислям Абази, да подопрен глас после ова заштитено јавно пријавување, да ме повика. Секако надлежниот јавен обвинител, државниот, ке треба да му ги достави сите материјали кои што се добиени во прилог на пријавата, но секако моето барање да постапува е и во контекст на веќе доставеното барање за заштита, кое што е поднесено од моја страна пред известно време. Од кого побаравте заштита? Од јавното обвинителство, од републичкото јавно обвинителство и од јавниот обвинител Љубомир Јовевски, бидејќи реално тоа е институцијата која што може да запре штетни действија по пријавител на ваква кривична пријава. Второ, тоа е институцијата која што е надлежна за итно процесуирање на вакви сознанија и вакви пријави, а не да не постапува по истите. И секако тоа е што треба да укаже на надлежните институции дека во време на вршење на истрага не смеат да трпи штета пријавителот заради природата на наводите и сознанијата поднесени во пријавата. Јас тоа го очекувам и ќе го упатам и до јавниот обвинител за гонење на организиран криминал. При самото допирање до него на овие сознанија ќе очекувам повик од јавното обвинителство да ги изнесам сите наводи кои што денеска ги соопштив, може би долго, може би кратко, со оглед на меѓународниот фактор. Амбасади. Значи, јас, амбасадата на Соединетите Американски држави, во едно кратко резиме, со потребните информации и со действијата кои што се на штета на пријавителот, односно нему блиско лице, веќе ги доставив како такви, и со самото тоа што го кажав предходно, барам сериозно внимание на ова тема и секако да се преиспитаат, како што кажав, сите оние барање на засилување на образложенијата зошто моето семејство не треба да биде во државата. Дали имате нешто да додадете?
Сакам да додадам, на крајот, ова не е ни во делот на прашање, секако, дека, како што кажав, животот е слободата, ако ја немате, ние сме денеска во слободна ТВ, така? И мислам дека самата телевизија и самата редакција одговара на еден голем висок чин на слобода, а тоа е слобода за јавно пријавување на вакво деликатно прашање, и дека нема да има никакво стравување за животот доколку за проблемите не се говори слободно и јавно. Ова прашање за кое што јас денеска зборувам, сега ќе го цитирам мојот поранешен председател на партијата Зоран Заев, кога кажа пред некој ден дека во 2015 година ставил глава во торба за да го обелодени прислушкувањето. Јас не велам дека денеска ја ставам главата во торба, бидејќи нема да отворам, да мафтам со папки, но предупредувам дека ова прашање создава сериозни предуслови некој во иднина на вистина да мафта со папки. Уште полошо е, ако не мафта јавно со папки, да ги користи информациите добиени од незаконско следење на комуникациите, да влијае на одредени процеси во државата. И знаете, кога немате одговор како општество за одредени прашања, зошто ни се случуваат, зошто одредени луѓе носат вакви или онакви одлуки, тогаш сетете се, тоа ние во безбедноста многу често го именуваме, нешто има посреди. Се плашам дека во дел од случувањата посреди има и некаква сериозна компромитација направена со злоупотреба на овие системи за шпионирање. Професорке, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и вам што бевте дел од програмата на Слободна ТВ. Ви посакувам пријатен ден.